Владата на предлог на Министерството за образование и наука ја донесе програмата за изменување на програмата за изградба и реконструкција на основни училишта за 2024. Со измените преку внатрешна прераспределба на буџетските средства наменети за образованието, зголемени се средствата за изградба и реконструкција на основни училишта за 2024 година. Од 145 милиони на 226 милиони и 500 илјади и од 250 милиони на 267 милиони денари. Станува збор за средства за изградба нови училишни објекти или доградби на објекти во повеќе општини низ државата, меѓу кои во Карбинци, Свети Николе, Виница и Кочани.